Овој пат пак во знак на благодарност ќе ја посветам песната, а иначе благодарност од страна на Васил Стерјовски, ќе ја посветам песната што музика и текст и како контаутор, односно пее, со неговиот татко Митре од село Долна Горица, тоа е Владо Терпо, кој истовремено сакам да спомнам дека нашиот гостин Васил Стерјовски срекно се врати во Корчак и своите изрази желба уште еднаш јавно да се заблагодари до македонскиот народ, се разбира со оние со кои се сретна, но и да ги поздрави и сите други македонци. Изразува голема благодарност за честа што му ја направија од Црковната општина Свети Климент Охридски со свештениците, потоа бил Николов, кој овозможи да направи средба со политичките партии, либералците и конзервативците и уште една партија, потоа би сакал да се заблагодари до Данијел Мейсен, председателот Христо Дурловски, секретарот Драги Стојковски од Организацијата Обединети Македонци, Одиси Белчевски, Грек Цанев, неговите сонародници од Мала Преспа, Насте Гроздани, Јане Малески, Босилко Аговски и Владо Терпо, но и да ги поздрави сите македонци во Канада и Соединетите Американски држави со желба да се дружат и секогаш да се заедно. Едноставно, тој рече, не очекував толку големо гостопримство од македонците, моите брајки и сестри, за кое им должам премногу. Но јас би рекла, како што и нему му реков, Васил, ние македонците тебе ти должиме, но исто им должиме и на другите како тебе, што се трудат, што се борат за одбрана на македонството и од Егејскиот и од Пиринскиот дел, се разбира и од Мала Преспа. Зато што вие го браните македонското име. Па во знак на благодарност од Васил Стерјовски, еве и една песна посветена за неговиот роден крај, а испеана од Владо и Митре Терпо. Oh,
si odrezala mi.